Средиштвото за пијано на композиторот Томислав Зографски. Пред да започнеме со вечерашниот концерт, би сакала да кажам дека на мене, на професор Нина Костова, а и на сите учесници на овој концерт, ни е огромна чест и задоволство пред се, што на еден ваков начин, со љубов и музика, ќе се заблагодариме и ќе дадаме почет на еден од најголемите македонски композитори, професорот Томислав Зографски, изведувајќи ги неговите композиции напишани за пијано. Изразувам посебна благодарност и до Факултетот за музичка уметност, што возможи да представиме музиката на професорот Зографски на оваа сцена на која започнана голем број музички уметници, а младите пианисти кои ќе ги слушнете вечерва, ќе исчекорат кон бескрајните простори на уметноста. Композиторот Томислав Зографски е еден од основоположниците на македонската композиторска школа, кој во 60-тите години од 20-тиот век прв ги внесува карактеристиките на неокласицизмот во македонската музика и со својата отвореш по македонските музички вредности ги доближува до светските современи трендови. Зографски го збогати македонското музичко наследство со повеќе од 160 дела од сите музички родови, секогаш во корелација со собственото професионално и животно требање. Роден е во Велес на 29 март 1934 година. Музика започнал да учи во музичкото училиште во Скопје, а средно и музичка академија завршил во Белград. Дипломирал во класата на реномираниот педагог Милен Коживковик во 1961 година. За член на Сојузот на композитори е примен на само 22 годишна возраст. Целиот свој работен век го поминал во Скопје. На Факултетот за музичка уметност водел класа по композиција, а бил негов декан и продекан. Неговите дела се изведувани во САД, Русија, Мексико, Јужна Америка, Австралија, Шведска, Грција, Шпанија, Франција, Литванија, Грузија, Украина, Велика Британија, Италија, Малезија, Полска, Германија, Бугарија и сите културни центри на поранешната држава Југославија, со реномирани солисти, камерни и симфониски оркестри и хорови со диригенти меѓу кои Ловро Матачик, Микаел Луик, Питер Старк, Берислав Шипуш, Ричард Бернас, Тадеуш Козловски, Станислав Круковски, Олдрич Пипек, Милан Хорват, Урош Лајовик, Живо Здравковиќ, Линда Је и сите македонски диригенти Фимчо Муратовски, Ангел Шурав, Александар Лековски, Перо Петровски, Борјан Цанев, Драган Шуклевски, Саша Татарчевски и Саша Николовски Јумар. Покрај својото творештво, тој зад себе остави длабоки траги како педагог на Факултетот за музичко уметност во Скопје, образувајќи една цела класа на помлади, а денес меѓународно афирмирани композитори, меѓу кои Димитрија Божаровски, Живин Клишич, Јана Андреевска, Мирослав Спасов, Панде Шахов, Никола Коджабашија, Евдокија Данајловска и други. Дел од неговото творештво, која е дел од македонското културно наследство, се наоѓа во библиотеката на Универзитетот во музика Фридерик Шопен во Варшава, Музичката академија Карол Шимановски во Катовица, Конзерваториумот за музика во Казахстан, Факултетот за музичка уметност во Скопје, Факултетот за музичка уметност во Белград и многу други. Почина во Скопје на 14 јануари 2000 година. Зографски го засакал пијаното како ученик на маестралниот пианист Владислав Палфи во музичкото училиште во Скопје, а го совршил како студент на реномираниот српски пианист Андреа Прегар на Музичката академија во Белград. Сите свои композиции за соло пијано од најрана младост ги изведувал премиерно самиот, а во зрелиот период со пианистот и педагог Јован Каровски ги извел и снимил и сонатината и едно од неговите најзначајни дела, сонатата за две пијана. За своите композиции оставил многу записи во својот дневник, а во последниот период од својот живот почнал да ги внесува и како вовед во партитурите. Вечерва ќе го подотвориме неговиот обемен дневник. Сонатината за две пијана која слушнавте, премиерна извеле Жана Мијатовик и Дара Алча во 1957 година во Белград. Ја изведувале многу наши афирмирани пианисти, Јасминка Чакар и Нина Среброва, Весна Ангелова Христоф и Петар Макаријевски, Христина Никоска и Милан Јанкуловски, Анастасија Болчарска и Зоран Станишин, а во 1991 година Зографски ја снимил заедно со пианистот Јован Таровски. Во 1962 година ја изведувале две бугарски пианистки, од кои едната денес реномираната Милена Молова. Изведбата со нашите реномирани пианистки Марија Јошевска и Елена Танасовска Ивановска ставена на два компакт диска, од композиторскиот опус на Зографски и авторскиот на Марија Јошевска. Импровизацијата во ЦИС, која сега ќе ја слушнете во изведба на Ивона Базгаловска, е од најраниот творечки период на Зографски од 1951 година и самиот ја ставил во својот опус под број 1. Во дневникот запишал дека извел во 1954 година во Скопје на еден од концертите на македонските студенти кои студирале во Белград, Заграб и Лјубљана.
2010 година за неа се заинтересира нашата пианистка и педагог Ирана Костовска Крстеска и од 2012 година ја изведува на своите рецитали во Скопје, Лондон, Софија, Белец, Штип, а снимена е на низиниот компакт диск. Ја изведува и младиот пианист и педагог Денис Неделкови. Уживајте во изведбата на Ивона. Композиции на словени 10 минијатури. Првиот податок е дека 10 минијатури опус 6
се многу често изведувани и за нив има зачувана аудио снимка. Вторите не се изведува во минатиот период, може би токму затоа што нема зачувана снимка. Вториот податок е дека Зографски бил особено среќен што по неговото враќање од студија во Белград и двете композиции, 10 минијатури опус 6 и опус 11, како и свитата во почетокот на 60-тите, ги изведувал неговиот прв педагог по пијано, реномираниот пианист Владислав Палзи. Било тоа големо признание за младиот композитор. Првите 10 минијатури подоцна ги свирали во Белград, Миријана Јелача и други, а во Македонија Јасминка Чакар, Душко Ичев, Кристина и Борис Светиеви, Марија Николовска, Иван Трајковски, а Елена Костовска Крстевска во Скопје, во Лондон Бисера Иванова, во Штип и многу други. Вечерва ќе ги чуете минијатури топус 6 заедно со нашите гости Инес Неделковска и Искра Атанасова Митуш. Вторите 10 минијатури, опус 11, после повеќе од 50 години, во 2015 година, ги изведе пианистот Петра Штеров на летниот фестивал во Велес, заедничкиот роден град на Штеров и Зографски, а следната година во Гемко, Белгија, во Скопје и во Штип. Вечерва ќе ги чуете со нашите гости Матеј Корунавски и Риста Спанчов.
Thank you.
Thank you.
За пиано Зографски ја добил првата награда на државниот конкурс за класична музика во 1960 година. Премиерно ја свирал тој самиот. Таа неговата најизведувана композиција од камерното творештво ја изведуваат ученици, студенти и професионални музичари, македонски и странски, а изведувана е во Украина, Полска, Италија, Бугарија, Србија, САД, Португалија, Малезија, Чешка, Германија и во многу други места во Македонија. Снимена на компакт диск на Зографски со Марија Вршкова и Ирана Костовска-Крстерска. Последните изведби се Овалето со Даница Стојанова и Мимоза Кека во Рим, Колос Цурија освои првата награда на Изарски бисери во Струга, пред два месеца свитата ја слушна публиката во Детмолт, Херфорд, Штип, Софија и Нјујорк со наши реномирани пианистки педагози Даница Стојанова, Ирана Костовска-Крстерска, Билјана Петровска. А младиот полски пианист Марчин Бужи ќе изведе во Скопје. Последна беше мојата изведба во Париз. Почитувани љубители на музиката, творештвото на Зографски за пијано ќе го заокружиме со сонатата за две пијано. Едно од неговите најзначајни дела во македонското музичко наследство, за која Зографски ја добил наградата Панче Пешев од Сојузот на композиторите во Македонија во 1991 година. Сонатата посветена на двото Љупка Хаджигеоргиева и Евгений Королев, кои изведувале во Германија, а во 1992 година и 2002 година во Црквата Света Софија на фестивалот Офридско лето. Подоцна изведувале дуото Хайди Билзасер, Нена Злечик и Никола Паскалов и Марија Врушкова. За сонатата за две пијана Зографски напишал вовет во партитурата, од кој ќе ви прочитам еден дел, а потоа ќе чуете снимка од вториот и третиот став во изведба на Јован Каровски и Зографски, која Зографски е направил токму во оваа сала. Зографски запишал: оваа соната е напишана во текот на 1989 година, но идејата да се напиша композиција за две пијана не е нова. Тоа го докажува и сонатината за две пијана, која датира уште од 1955 година. Во текот на учебната 1957 година почнам да пишувам соната за две пијана. Според моите сеќавања, го напишав скоро целиот прв став. Не ме јасно кога, каде и како се загуби тој ракопис. Од него остана само некои белешки во мојот нотес. Сето тоа веројатно беше пуста желба да се состави композиција како што се соната од Бела Барток и сонатата и концертот Сите за две пијана од Игор Стравински. Бев обземен од звукот што може да го постигне тој состав, а само два инструмента. Иако пишував за тој состав, а особено откако утврдив дека започнатата соната е за секогаш изгубена, и понатаму го проучував и не се откажував од мислата да напишам композиција за него. И така есента 1989 година започнав да ја пишувам оваа композиција. Набрагу беше завршен еден став. Благодарение на колегата Јован Каровски го подготвивме и направивме снимка. Тој се средно ме поттикнуваше да продолжам и да напишам и други ставови. Продолжив со работата и ги напишав варијациите, во конечната верзија тоа се вториот и третиот став, и во октомври 1990 година на деновите на македонската музика за прв пат ја изведовме во таа недовршена форма. Дури потоа напишав уште еден став во конечната верзија, тоа е првиот, и накусо ставовите во сонатата се пишувани по обратен ред. И во таков вид, интегралниот текст на сонатата е изведен 1991 година на деновите на македонската музика со Јован Каровски, партијата на првото пијано и авторот. Уживајте во снимката. Само сакам да споменам дека на наше огромно задоволство вечерва со нас е овде и професорот Јован Каровски. И секако огромно благодарам на госпоѓа Панда Зографска Величанец за нејзината посветеност и несебична поддршка која пружа на македонските уметници. Таков човек во денешно време во една ваква средина е од огромна важност за сите нас. Панда, ви благодарам.